Почитувани граѓани, лажењето на Христија Мицкоски не престанува. Извртувањето на вистината и немањето на конкретен став за било која тема. Наместо со спинови, како што тоа го прави Христија Мицкоски, ние ќе зборуваме со факти. Факт број 1. Христијан Мицкоски на средбата со премиерот на Република Бугарија Бојко Борисов децидно кажува: „Јас сум човек кој што бил стипендист на италијанската влада и таму сум ја поминал магистратурата и докторатот во Германија како стипендист на германска влада. Така што мислам дека тука немаме никаква дилема.“ Иако, почитувани граѓани, изјавата е половина на бугарски јазик, половина на македонски јазик, повеќе од јасно е дека Мицкоски го гледа во очи премиерот Борисов и го лаже. Факт број 2. Христијан Мицкоски, кој што дипломирал, магистрирал и докторирал на машинскиот факултет во Скопје, а потоа на истиот факултет му станал и асистент на својот татко, вели дека магистрирал и докторирал во Италија и во Германија како стипендист на двете пријателски земји. Го повикуваме Христијан Мицкоски јавно да каже каде дипломирал, каде магистрирал, каде докторирал. Факт број 3. Мицкоски, откако беше фатен како безочно лаже, ретерираше, како и по обичај, и се обиде да спинува и да каже дека бил во Италија и во Германија на студиски престој. Да го подсетиме Мицкоски дека во ниту еден дел од неговата биографија нема наведено кога, каде и како бил стипендист и на кој студиски престој. Со исклучок на штурите информации дека работел на некакви заеднички студентски проекти, нема никаков друг податок. Мицкоски уште еднаш, по кој знае кој пат, покажа дека е неискрен и нечесен политичар кон граѓаните. Веројатно, Мицкоски добро ги научил лекциите од Никола Агруевски, кој што всушност е и негов ментор. Па затоа, секојдневно се служи со нови лаги. Се што знае Мицкоски, почитувани граѓани, е да шири лажни вести, да шири деструкција и секако неодговорно однесување. Ви благодарам.